Благодарам, колега. Не знам што да ви контрареплицирам, само еве во еден дел околу виртуелизацијата на здравството. Вие сте од Делчево, како што знам, меѓутоа сигурно имате пријатели од Берово и оној дел на Македонија, кои што, на пример, го користат компјутерскиот томограф во Струмица. И тоа не е виртуелно, тоа е вистина. Тоа постои, тука е, го користат луѓето. Благодарение на владата на Република Македонија и граѓаните на Република Македонија кои одвојуваат средства во буџетот на Република Македонија. Ако сакате да дискутираме така, за да не дојде дека тие се лични средства на владата. Значи, тој компјутерски томограф веќе е во функција, работи, доаѓаат луѓето, нели, се прегледуваат таму, иако претходно срамота е Струмица, регионот 200.000 жители опфаќа, имаше приватна ординација која што имаше таков апарат, а државното јавно здравство да нема. И сега луѓето наместо 15.000 за преглед плаќаат 1500 денари.